Бројката на ново заразени од COVID-19 во Штип и денес е двоцифрена и изнесува 12 лица, со што бројката на активни случаи во општината повторно е повеќе од 400. 47 пациенти од Штип и регионот се лекуваат во болнички услови. Во текот на изминатото деноноќие, на подрачјето на СВР Штип, по однос на мерката за неносење лична заштита на лице, регистрирани се вкупно 34 прекршоци, од кои дури 16 се во Штип. Носењето на маски се смета за една од трите најзначајни мерки за заштита од COVID-19, на што уште еднаш потсети и министерот Венко Филипче. Носам заштитна маска затоа што водам грижа за моите најблиски, семејство, колеги и пријатели, затоа што секој од нас има одговорност да се грижи и за здравјето на тие околу себе. Грижата за себе во исто време е и грижа за тебе. Апелирам на почитување на мерките без исклучок. Истакна Филипче. Од почетокот на епидемијата до сега се препорачуваат истите мерки за заштита, кои се покажале како најефикасни против ширење на заразата: носење маска, често миење на рацете и одржување физичка дистанца.